Извесен период во Струмица има застој во издавањето документи, потврди и изводи од матичното одделение на Управата за водење матични книги, заради што струмичани реагираат. Тврдат дека со денови одат за да ги добијат потребните документи, но постојано добивале одговор да се вратат за неколку денови, иако истите им се потребни за да бидат доставени во други институции за остварување одредени права. Најмногу реагираат за неиздавањето изводи за новороденчиња, а веќе се чека речиси цел месец. Дека има застој во издавањето документи во Струмица потврдија од Управата за водење матични книги од Скопје. Оттаму велат дека проблем било што најголемиот број вработени во подрачното одделение биле заболени со вирусот COVID-19, а друг дел имале решение за изолација, па бројот на вработени во матичното се сведел само на двајца. Во изминатиот месец од вкупно девет вработени работеа само две лица. Останатите или беа болни од COVID-19 или имаа решение за изолација. Затоа тешко одеше обслужувањето странки. Сега во одделението во Струмица се вратија седум лица кои работат и за една недела ќе се завршат сите натрупани предмети, информираа од Управата за водење матични книги. Од Управата спомнаа дека за издавање изводи за новороденчиња пречка било и бавното издавање на матични броеви од службите на МВР во Струмица, од каде пак соопштија дека сите барања се обработуваат и за ден или два се определуваат матични броеви. Вработените во подрачното одделение во Струмица на Управата за водење матични книги ќе ги забрзат барањата за изводи кои стигнале досега и граѓаните веќе од идната недела ќе ги добијат документите. Се надеваме дека и странките имаат разбирање за состојбата, сепак и вработените во Струмица, како и секаде по институциите, особено оние кои работат со странки, се најизложени на зараза и покрај применување на заштитните мерки, конкретизираа од Управата за водење матични книги.